Проектот за реконструкција на поранешен офицерски е готов. Објектот кој е во сопственост на општина Велес ќе биде преадаптиран во градска куќа. Ова е намерата на надлежните кои очекуваат работите за целосна реконструкција на објектот да започнат наскоро. Средствата за реализација на проектот се обезбедени од Светска банка. Проектот ни е завршен, одобрен. Очекуваме официјално да биде формирана, нели, владата, за да може средствата, бидејќи се од Светска банка, во моментот се одобрени, се е на стендбај и оној момент кога тој веќе не е предвиден да се реализира, оној момент кога ќе го добиеме, кога ќе ни известат дека може да почнеме со неговата реконструкција, ќе биде реконструиран. Јас мислам дека до мај месец ќе биде готов. Објектот на поранешен офицерски, лоциран во близина на новиот театар, се простира на површина од околу 2500 метри квадратни. Планот е зградата да добие комплетно нов лик и овде да се одржуваат дел од градските манифестации. Приземјето пак е планирано да биде адаптирано за потребите на матичната служба и овде во иднина да биде сместена службата за склучување на бракови. Во изминатиот период, општината го уреди просторот околу објектот, кој прерасна во паркова површина.